Штипке ги отстрани рушевините и градата слика од централното градско подрачје, кои со децении сведочат за нерешени урбанистичко-градежни прашања. Првата фаза веќе се реализира, а тоа е изработка на детален урбанистички план, кој се однесува на улицата Генерал Михајло Апостолски, наспроти така наречениот Влашки мост. Со овој започнат урбанистички план ќе се овозможат нови содржини од намената на класа на намени на објекти од групите А, Б и В, односно домување, објекти јавни институции и деловни објекти. Втората фаза е изградба на предвиденото, но според раководителот на Одделението за урбанизам, Лазар Хаджи Николов, постојат реални шанси во неа да има застој. Во врска со реализацијата на предвиденото, согласно донесените урбанистички планови, во конкретната ситуација не би можеле да предвидеме динамички рок за реализација, односно за спроведување на урбанистичкиот план кој што ќе биде донесен, затоа што во најголем дел од земиштето кој што е предмет на опфат на ова планско решение припаѓа во приватна собственост. Освен овој дел, лошата слика ги опфаќа и блиските парцели до неа, каде планска и градежна толеранција веќе е неиздржлива, смета Хаджи Николов. Ова планско решение со опфат кој што се наоѓа на левата страна долж течението на река Отиња и од едната страна започнува од театарот, а другата страна завршува во делот кај мостот пред Стопанска банка. Ги решили Штиповие две локации, строгото централно подрачје ќе изгледа сосема поинаку, а ќе се избегнат и присутните ризици и за минувачите и за возачите.